Тендерска постапка е завршена, изведувачот почна со подготвителни работи, сѐ уште не е воведен во работа, бидејќи, како што знаеме сите, во Куманово се одржува традиционалниот фестивал Денови на комедија. Веднаш по завршување на фестивалот, изведувачот ќе продолжи со заштита првично на малиот градски плоштад, но и на тротоарите пред скопските дуќани и пред банките, како и потоа во втора фаза реконструкција на постоечката улица, која што ќе се изгради во гранит и во вечерните часови ќе служи како дополнително шеталиште кое што ќе ги сврзува големиот и малиот плоштад во градот. За тој проект општината обезбеди средства од буџетот, мислам некаде околу 50-ина милиони денари, нешто помалку. Верувам дека рокот за реализација на проектот е 3 месеци, истиот ќе биде завршен до почеток на следната година. Куманово заслужува да добие нов лик во централно градско подрачје и веќе при подготовка на следната годишна програма за реализација ќе излезам со нови предлози до Советот, а истите верувам дека ќе бидат прифатени за разубавување на централното градско подрачје и реконструкција на одредени негови делови.